Анкети на Радио Илинден Мелбурн. Имаат ли македонците можност за нова куќа или стан? Владата со проектот Купи куќа, купи стан пробара некој начин да им помогне на нашите граѓани. Но повторно се поставува прашањето, дали со стандардот кој го имаме, можеме да купиме стан или куќа и со помош на владата? Репортерот на Радио Илинден Мелбурн излезе на терен и ги запраша нашите граѓани што мислат на оваа тема. Купи куќа, купи стан беше најновиот проект на владата на Република Македонија, кој на младите брачни парови требаше да им овозможи полесно да стасаат до собствен покрив на главата. Условите кои паровите требаше да ги исполнат е да не земаат повеќе од 900 евра месечно, а не помалку од 500 евра и да немаат никакви недвижнини на свое име. Владата пак понуди отплаќање на учеството или на половина од ратата во определен временски период, а банката Божемски даде фиксна камата првата година. Ги запрашав македонските граѓани колку реално просечен млад македонски брачен пар можеше да купи собствен покрив над главата со оваа програма. Не знам деталите, мислам дека е повеќе промотивна кампања отколку реална можност за граѓаните, така да тоа е. Не знам, не ги знам деталите, мислам дека не е тоа тоа. Не, најскрено не. Тоа од владата донесено, така да страшно. Ти кажувам, значи, сепак се буриме, еве, со две плати, 20 работиме, ама се уште немаме обезбедено такво нешто. Сега обезбедуваме, ама многу е тешко. А тек овие дечиња сега што доаѓаат, ленава генерација, што вика моите синови, не знам што ќе успеат. Најскрено. Тоа, нека се купи куќа или стан. Ја не сум се заинтересирал за тоа, децата ги терав, кажуваат дека тешко оди таа работа и... Па јас мислам дека не е толку квалитетен колку што го представуваат, бидејќи колку што знам има високи камати и такви работи. Така да не, според мене не е толку прифатлив за нашиот стандард. Кој доби. Оние кои сакаа, но не успеа, ќе треба да го чекаат евентуално второто продолжение на оваа акција, која се надевам ќе донесе поповолни услови и пониски камати. До тогаш не им останува ништо друго, освен да продолжат да живеат со своите родители и баби во некое станче од 70 квадрати некаде низ Македонија.